Мислам дека највише забележавме нееднаквоста на жените на работно место. Највише го забележавме со корона кризата, бидејќи знаеме кои први беа на удар. Токму тие бремените, хронично болните и мајките на деца од 10 години, така да тоа само ја покажа ситуацијата дополнително колку е изразена. Меѓутоа, каква се дискриминација од нееднакво плаќање за една иста работа, до неплаќање соодветно на вложениот труд од страна на работничките и оние отпуштања веднаш кога ќе разбере работодавачот, менаџерот или кој да е, дека работничката е бремена или кога се грижат за нивните деца, дали нега на дете, дали кога користат боледување. Ако се погледне ситуацијата на пазарот на труд во Република Северна Македонија, ќе видиме дека има поголем број на вработени мажи од жени, односно дека тоа ни укажува на податокот дека жените, дел од жените се повеќе работат во неформалната економија, а со тоа не се заштитени од институционалниот систем за заштита предвиден со Законот за работни односи. Односно, се случува жената ем да работи, ем да не ги ужива правата, бенефициите и заштитата од институциите. И тука сметам дека во тој меѓупростор се случува најголемата дискриминација, родова дискриминација во трудовата сфера. Она што треба за да се намали дискриминацијата е да нема никакво откажување на договор, никакви откази додека работничките се бремени. Значи да имаат право на платено породилно отсуство. Дополнително дека не смее да има договор за вработување на определено време до 5 години како што е сега. Нашето барање беше 9 месеца, работодавачите бараа 3, се најдовме во новиот закон да стои тоа на година дена, се надевам ќе биде така. Од работниот статус ти произлегуваат и голем дел на граѓански и политички права, односно дека ако немаш работен договор на определено време, не можеш да ги уживаш правата на здравствено, пензиско, социјална заштита, банкарски кредит не можеш да подигнеш. Мислам дека и тоа е многу битно да се каже, пошто дел од тие права не ги уживаат жените, односно се исклучени од тој систем само поради фактот што го немаат регулирано работниот договор. Нов закон за работни односи е потребен поради фактот што до сега беше многу од тој закон, моменталниот закон беше недокажан, не беше баш концизен, не беше прецизен, односно. И сметам дека треба да биде донесен конечно еден закон кој што ќе биде во корист на работниците и работничките, а не на работодавачите.